овозможено од Меркур Македонија. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте во празничното издание на Нешто конкретно. Христос воскресе, драги македонци, нека е за многу години Великденот, драги пријатели. Денешната празнична тема се пријателствата. Кои се подобри и поверни пријатели, мажите или жените? Дали постои вистинско пријателство помеѓу маж и жена? Кои пријателства се поискрени, дали тие од градинка или тие подоцна стекнатите? Дали ако еднаш ве изневери пријателот, треба да простите или да завршите за сите времиња? Овие прашања ќе ги поставам на моите гости, а тоа се: тоа е фронтменот на Либеро Бенд. Има завршено економски факултет, па ќе го прашаме дали калкулира во пријателствата и се случило ли некого да помножи со нула. Иван Јованов. Сите сакаат да им биде пријател кога победува, но колку пријатели има кога има порази и на теренот и во животот? Полесно се брани од пријателите или од непријателите? Борко Ристовски. Тој е лаборант по професија, диџеј по вокација. Честопати знае да застане во одбрана на пријателите и познаниците. А дали му се враќа поддршката со арно или со лошо, ќе ни каже Маријан Петровски. Колку има пријателства на естрадата? Има ли искрена поддршка или се е сведено на тапкање по рамо? Можат ли колегите да бидат најдобри пријатели? Бојана Скендеровски. Епа и официјално добре ми дојдовте. Добре дојдов. Великденски, насмеани, расположени. Така е. Христос воскресе. На почеток, ајде да прашам, да ми покажете со бројче, со кревање на рака, колку пријатели имате вие за кои можете да гарантирате дека ќе стават рака во оган за вас, со кревање на рака. Или со прсти, покажувајте. Нешто измеѓу вака има Ја Добро. 3. 3, 2, 3,5. 3, 2-3. 2, 3. Само толку? Добро. Да, за жал. Да не проверувам како. Доволно се, доволно. Да не проверувам се, а оган гори? Какви времиња дојдо, па и многу се. Добро, добро. Сега вака, обично велат дека пријателите се препознаваат во неволја. Меѓутоа, не знам дали знаете дека вистински пријател може да се провери дали вие и доколку не изреагира соодветно на вашиот успех. Дали сте имале некоја таква ситуација да процените дека некој не ви е пријател во однос на тоа како реагирал на вашиот успех? Да чекаме да не... Мислев дали ти не прозиваш или стави да си викаме. Па да, многу често може да погодите кој ви е пријател ако не се или не е пријател ако не се радува или се радува на вашиот успех. Ние како менталитет многу често не се радуваме на тугиот успех. Така бар јас имам впечаток. Имаш лично искуство некој да не ти честита за успех или... Имам многу лични искуства такви. Порано кога бев помлада ме погаѓа и се нервирав и често знаев да кажам добро, како може да не ми се јави да ми го честита ова и ова? Добро, како може да не ми дојде на промоција или слично? Потоа сватив дека проблемот не е во мене. Добро, одлично. Иван? Ти како реагираш? Ти се случило да процениш дека не ти е пријателот и не ти честита, например, на издавањето на новата песна? Па види, во принцип, најчесто колегите, меѓу кои, еве и диџеј Мац да го споменам, да речеме, ние бидејќи му е премногу обврски и сме со премногу настапи, јас знам дека јас и Мац сме пријатели, да речеме, многу порано, не ми честитал, ама јас знам дека му е драго. Иако не сме се видели и долго сме се дружеле. Одма го одбрани. Не е забрањено, него сакам да кажам дека за мене тоа не е мерило. Не е мерило честитањето, добро? Не е мерило, бидејќи некои луѓе на вистина не можат нити да ти одговорат, ако се на некое снимање или патување, да речеме, Владко Лозановски, да речеме, го поканив, он беше во странство и слично на нашата промоција. Добро, а не си помислил никогаш дека може би ти завидуваат, па не честитаат? Не гледам јас никогаш, не ни осеќам завист од колегите, бидејќи, знаеш како, јас мислам дека секој артист си е токму таму каде што треба да биде, моментално. Тоа се гледа по тоа кој колку настапува, кој каде настапува.
Добро. Колку време е задржан на сцената? Добро, ајде, Мац. Те оправда пријателот така да можеш да збориш што сакаш. Не ме оправда, се оправда сам себе. Се согласам со Бојана се што кажа, па и до негде со Иван. Се оправда затоа што не ме викна. И мене ме Затоа што не ме А јас го викна. викнав на мојата. Ама пак убаво си кажа, знае дека сум му пријател и без тоа што не ме викна. Ние знае пак ќе дека го сум сакаме. тука. Да. Пак си го сакаме и си го почитуваме. Сакаш реплика? Реплика сака. Се извинувам, Еве, јас ќе му ја дадам, Или повели. што? Не го водев јас пиарот лично. Па лош пиар имаш тогаш. Многу лош пиар. Ти како кажа, па можем не е се така. беше мора да се оправдам, се беше многу набрзина, не се знаеше дали ќе отвори ресторанот каде што требаше да го правиме отварањето, не се знаеше дали ќе биде готов спотот и затоа се Ама не случи се во правда, еден ние ден. ти се лутиме ние. Да, Не, не. ја знам. Ете, гледаш? Само смени си го Слушај. пиарот. Не е секој ден Великден за тоа да си каже човекот Не беше што ли има. само пиарот, Да прашам целата Борко, ти беше организација, викнат. бидејќи се беше набрзина. Гајде. Гуваме Ивче, уживај. Беше викнат на промоцијата? Не. Добро. Немаше ни да му дојде. Беше за новинари и блиски соработници. Исто и ние сме новинари и блиски соработници. Снежа за човек има подлабока приказна. И тебе не те викнав. Гледаш ли? Ајде Борко, Тоа кажи сме ми. тука се објаснил. Каков е Знаеш твојот како ја случај? пробувам да се водам секогаш да биде се тоа максимално позитивно, без разлика и оставам луѓето сами да оценат дали треба да честитаат успех или неуспех или како го сакам да го кажем и оставам луѓето сами да проценат дали во тој момент можат или сакаат да се јават да честитат за некој успех. Си имал лично такви ситуации кога си се надевал дека некој ќе ти честита за нешто па не се јави? Па пак ќе ти кажам, не обрнувам премногу внимание. Значи мене ми е апсолутно битно една сосема друга работа, да јас ја завршам својата работа добро, да ја дам 100% од себе, а оставам на луѓето да си го изберат патот по кој што ќе ја граат комуникацијата или пријателството или непријателството со мене, така да не се премногу нели надевам дека или не ми се билда егото ако ми се јават и ми честитаат 1000 души или ако не ми се јави никој да ми честита. Може би на почетокот тоа ви е важно, меѓутоа кога една работа ја работите многу време и имате одреден успех во таа работа, сте свесни и сами себе дали сте одработиле добро или не, а дали ќе се јави некој или не да честита, оставам на другата страна и кога некој ќе ајде ги наречам И така. не им се љутиш дека ако не ти честита? Не ни обрнувам внимание, нити едноставно знаете како кажуваат, кога некој сака да испука оторно и стрели према вас, тоа говори повеќе за него отколку за вас, така да пак ќе кажам, оставам секој да го гради нашето пријателство на начин на кој што тој ќе избере. Мене ми е апсолутно сеедно, ја можам и на еден и на друг и на трет начин, можам и со честитање, можам и без честитање, значи Добро, ама паѓа некако во рангот пријателот, нели? не, Бил поважни ми се пријател па суштинските надолу, па работи, се а тоа спушта, е- па после само така? Така некако. Нели? Па Пријател си ми, ама Мислам дека кај девојките е тоа почесто. што е почесто? Ние така Да. ги спуштаме? Да. Не, вие не. Мислам дека да, ние машките не. Вие Може и женските во сте право, поригорозни Снежа, на таа. може и во право, ние сме Ајде. жените малку по-специфични. Ама ова е реков јас економист, реков дека он калкулира. Нема врска, Не, не тоа е дека. тоа. Ајде Бојана да ја слушнеме. Мажите малку се Попативме. по-прагматични од нас, по-практични. Ние жените малку се приметуваме, се бараме, се очекуваме. Нормално. Ова ми се свига. Ете така, мислам, ја реална сум. Не дека сте вие совршени, а ние не сме. Туку дека нашиот мозок малку поинаку размислува и ние се приметуваме и се ни значи. И сме почувствителни. Ете така да си жива и здрава. Да. Ке се докажеш или Затоа ние се лутиме, Се ако сложувам не ни се потполно. честита. се Потполно сложува се сложувам. потполно Не знам рече. зашто почна воопшто да збориш, како мислиш да се докажеш со девојка, жена. Се Не примети дека А пази, Снези, потполно се Снези, имаш согласувам. дадено предност, тројца се. Нема да Наспрема почнем. Па нема врска ни тоа. Бројките не значат ништо. Ништо, бога ми. Нити во годините, нити вака во гостувањата. Добро, а со што тогаш го мериме пријателството? Не знам. Со Со добри телефонски јавувања, колку пати ти ќе ме честиташ, ја колку пати ќе ти честитам, колку пати ти ќе ме викнеш на кафе, колку пати, не знам, колку пати ја ќе ти лајкнам фотка, колку пати ти ќе ми лајкнеш фотка. Тоа е више Кажи, он со лајкнувањето на фотките таму. Он брат, не си ми лајкнал. Па не, са он може да ти лајкне и заради поддршка, нели, не мора да значи дека ти е Така да, претпоглед. и ради тоа е Тоа е пријателот. Да. И види најчесто убаво кажа и Борко, кој што кажа, секој сам си бира зашто ќе те почитува и дали ќе те почитува, дали заради делото, заради тоа или заради тоа што си го избрал, што го работиш. Но на крајот од денот, кој што кажа Борко, најборо да си
да јас сум више стигнат како него, да не обрнам внимание на тоа, најбитно ми е да го работам она што го сакам. Она што го сакам, што сум го избрал, нели, музиката, си го работам. Сега има луѓе секоја што ќе те поддржуваат и луѓе што нема да те поддржуваат во секоја сфера, не само во музиката, во спортот, во све друго. Но најбитно е самите ние пред се нашата среќа, да сме си ние среќни со тоа што го работиме, а после се друго. Добро, без оглед дали ќе те викнат на промоција или не. Да, без разлика што не ме викаат Нема на да промоција. ситничариме. Добро. Преска ми севи кафе да пиеме, нека не објаснува. Да, ама заради што? За ти да се оправдаш? Не, верно. Добро. Ајде сега вака, постојат некои правила кога станува збор за пријателството, како и да е, постојат некои граници кои што не смеат да се преминат. Вие, што е за вас она црта и не се преминува? Не се пипа бизнисот на пријател, не се зборува лошо за пријателот, не се гласа контра пријателот, не се напушта пријател заради девојка или дечко, или па имате нешто свое. Значи, што не се прави заради пријателството да остане како што треба? Појана? Па сигурно не се пипа бизнисот на пријателот и сигурно не се зборува лошо за пријателот. Особено ако можеш во некој дел да му помогнеш во бизнисот, да го поддржиш, тоа треба да го направиш како пријател. А сигурно нема да бидеш посреќен ако направиш повеќе пари, а го зезнеш пријателот во однос на бизнис. Се бара ли попуст кога има пријателот бизнис? Па на почеток веројатно не се бара попуст, затоа што треба му се помогне, нели, да му тргне работа. Иване, што е Иване? На почетокот после може да допочне. Чекај. Иване? Од кого побара попуст, од Мац? Никогаш Бог да чува. Може ли, како беше, пошто бидејќи Маца и лаборант, може ли да ме боцнеш на едно во прсте, а друго во Друго да графис? остане. Не. Мислам дека ќе се сложи и DJ Мац дека скоро секој телефонски повеќе, значи нели те прашува дали си слободен на тој датум и второто прашање е колку ќе ми дадеш попуст. Аха. Значи јас водејќи се со тоа, јас не барам попуст нигде, бидејќи кога имаш повеќе настапи, замислете Борко колку пати настапал за репрезентација и општо во сите клубови кај што играл, сега секој ден да му вика дај ни попуст, да му даваме пониска плата, мислам, човекот си има квалитети, си е платен за тој квалитет, исто така и нас за да ни го ценат квалитетот треба да не платат колку што бараме, колку што сме Борко, може ли стигнале до попуст тоа. ти Не, да ама- дадеш, не знам, од типот Не ми полутакмича може. ќе бранам, па помогте да ме платите. Не, јамам се контра од ова, Ајде. имам една мала дигресија од темата. Ајде. Стално со сопругата кога разговараме и вика, знаеш, дај да се јавиме за нешто да резервираме. Аха. И на почетокот, окей, јас се јавувам. Меѓутоа на крај сметката секогаш е поголема затоа што се јавувам ја. Никаде никој што се Нешто полагал плюс има. попуст. Да. И на крај се ај Борко ваму да се јавиш, уствари не се јавој ти, ја ќе се јавам, зашто ќе ни Тоа е излезе- данокот на познатите личности. Па добро, сега, окей, сега ја го разбирам и тоа, ама неблагодарно е никогаш да се бара попуст затоа што треба да се тргне прво од себе, затоа што кога ја работам една работа, мене ми е, не знам, ја се случило е да побарам карти за X. Си ги плаќаш картите или ти ги даваат гратис? Не, апсолутно. Си ги плаќа, Значи добро. дури и некогаш ми стигнало и до кавга да се карам со тој човек, ако не ми даеш да ги платам, не ги земам картите. Затоа што секој од нас треба да ја почитува својата професија и фела. Така е. Затоа Така што е. ако сите си бараме меѓу себе попуст, прво се уништуваме меѓу себе, Така е. второ не се почитуваме, така да тргнеме од една основна работа дека на крај на денот мора секој да се почитува прво од себе и останатите и сега ако јас сум некоја си јавна личност, не значи дека а можам да побарам попуст и веројатно ќе го добијам. Тоа не значи дека треба да го побарам и да го добијам тој попуст, нити тој попуст 10, 5%, 15 колку и да е, нити мене ќе ме направи побогат, нити некој ќе го направи посиромашен. Не барајте попуст од пријателите. Тоа нека биде наравно учење. На професијата Нели? и човечки. Мене ми е Не срам да баре, побарам. обично не баре, затоа е пријател дека сам ќе ти даде. Добро, да, меѓутоа треба да му ја Не бараш платиш да он сам целата да ти даде. цена, да се понудиш, а секако ќе ти даде. Затоа што мислам дека е глупаво да се бара попуст, сепак треба да му И помогне. да не ти даде, нема потреба. Значи, Нема да ти се ако си љутиш. дошол више да го купиш нешто, тоа мислам Ако смешно. го гледаш на вистина како пријател, да. Добро, тоа го елабориравме, го затворивме. Ајде сега да прашам, кои пријателства се поискрени и подолготрајни? Мислам, подолготрајни секако се оние од градинка, меѓутоа, кои се поискрени? Тие кои што се од градинка или тие кои што подоцна се стекнати? Што мислите вие? Јас од градинка немам задржано си идела во пријателство. градинка? Не одев во градинка, ама веројатно потоа ни се разделе патиштата во основно средно, така да немам. Колку ти трае Така. најдолгогодишното пријателство?
15 години. 15 години, Да. Јас верувам во кога стана веќе нели позрела и посвесна за себе си, изградена како личност, многу повеќе знаев што значи пријателство и многу повеќе ги ценев и ги ценам пријателите затоа што веројатно имам животно искуство. Кога имате 15 години, важно вие со другарката да излегувате на исти места, да ве интересираат иста музика и така натаму. Да не ве интересираат исти дечковци, тоа е многу битно, Добро, нели? тоа е исто многу важно, така е да можете да излезете до исто време нели во град, во исто време да ве пуштаат заедно да се вратите. А кога сте веќе изградена личност, ги цените малку поинаку луѓето и ги проценувате, така да јас некако подоцна остварив некои вистински пријателства. Добро, како е кај мажите со пријателствата? Еве во однос на жените, значи ние еве заеднички излегуваме, до исто време да седиме во град, Кај мажите- исто да пиеме ли, пошто кај мажите мислам дека не е добро исто да пиете. Треба Мац еден може да биде потрезен. Мац може да го прашате за пиењето, он редовно конзумира Кој алкохол. е? Он е потрезен не. или ти си потрезен? Не, он се зафркава со мене затоа што голем дел од луѓето тешко име да поверуваат затоа што Нема не проба си на ги крем алкохол. годините, имам 37 години, 23 години диџеј, никогаш во животот немам проба на алкохол. И многу им е тешко на луѓето тоа да го сварат пошто чекај малце диџеј си као И што се Слушај ме, забавуваш. точно секој знам. диџеј Точно пие знам и мора како да ти. пие, са јас еве од тие сум што не пие. Е, така, ја кога ќе кажам дека не пијам, ми викате, зашто живееш ти, девојче? Добро, значи Што разбравме ќе кој умреш? пие. Разбравме кој пие, кој не пие, добро? Жените малку повеќе, да. Секако Во Што последно жените време, малку да. повеќе? Во последно време, да. Жените Така кои ќе зборат. пијат? Јас Па, пијам по една ново ракија. време, да, повеќе пијат. од мака може? Од макот што нема Не, мажи. затоа што станавме равноправни, Снеже, аман. Да, премногу равноправно. Може и да си во право. Да, па ние баравме равноправност. Да се вратиме на темата, Добро, секако значи јас... го бараш мац да те носи дома кога нешто... Па да. Ме нема носено многу пати, бидејќи јас не пијам многу често, бидејќи почесто работиме, а кога работиме никој од бендот не пие. А со што се подмачкува грлото кога се пее? Тоа подмачкување на грло не постои, тоа што викаат тоа јајца и сите тие работи, ништо ти ако технички не си подготвен пред тоа, ако немаш физичка кондиција и вокална техника, знае и Бојана како е. Кој сакаш биде, значи тоа не постојат некои посебни рутини со пиење и со слично. Да пиеш алкохол е, верувајте, најтешкото. тренинг. Да, најтешкото нешто е да пиеш алкохол и да пееш. Мислам, тоа е окей, кога сите викаат се опушта грлото, не се опушта воопшто, него го гребеш. И само ти, мислам, тоа со тек на годините знаеме до каде доведува. Значи пријателствата твои кои се од градинка или Да се подоцна вратиме на темата, да. Имам пријателство од сите, да кажам, доби во животот. Најчесто мислам дека оние што ни се од деца од градинка, како што Да. напоменавте, од деца мислам дека тие се најчесто оние кои што нели подоцна стануваат кумови едни на други, имам и нели што се веќе со крвно сродство и слично нели се поврзуваат. Оние кои што кажа Бојана, кои се веќе на овие години запознаени, па и бизнис партнери, па и слично, мислам дека траат најдолго. А другите што се од детството дека завршуваат така со семејно поврзување. Борко, како е кај тебе? Ти имаш ли некој пријателче што е баш од градинка? Па имам, да. Да? Мене од овие 3-4 ги речам, тројца ми се такво пријателство. И мислам дека тоа пријателство некако е поискрено, затоа што Како те доаѓа викаат многу- пријателите од градинка? Од градинка? Да, Не, како те викаат викаат? Борко. Борко те викаат? Мислам дека имаш некаков надимак или прекар. Не, така да мислам дека тие се поискрени пријател затоа што заедно растете низ ајде да кажеме низ животот, заедно растете, заедно ги доживувате сите оние нормални работи, да речеме мојата кариера, на пријателот кариерата, на другиот пријател кариерата и јас знам ни што се поминале тие и тие знаат ни што се сум поминал јас. Сме пријатели од кога сум почнувал да се бавам со спорт, и јас сум пријател со нив од кога почнувале да се бават со работата, бизнисот, со што и да се бават. Како така да викаат, мислам те дека знам е уште тоа- кога у песок си Тоа играше. е поискрено пријател затоа што сме си помагали искрено едни на други и мислам дека живееме едно време кај што верувам дека не постојат нови вистински пријателства, се е тоа некоја сфера па го на побиваш, интерес, на личен интерес, на некој си бенефит кој што можам јас да го добијам или тие од мене, не е битно. Така да малце сум поригорозен и мојот круг на вистински пријатели е сведен на минимум. И често пати знаат и да каже некои луѓе, не, Борко е арогантен, меѓутоа мојата одбрана од тој тип на нови пријателства е да се тргнам на страна, се повлечам, едноставно да комуникацијата Значи, сведам на не оставаш да нормална ти придат комуникација. луѓето. На нормална комуникација нормална и да едноставно се заштитам себе,
својот се она што сум го градил и на крај на денот својот мир. Добро, и сите сигурно имаме пријател кој што го немаме, така? Па да. Да, и како ви е чувството кога помислувате на тој пријател што го немате? Иван? И кој бил виновен? Мислиш повеќе ти или повеќе тој? Јас немам пријатели што ги немам, имам пријатели што сум ги изгубил во незгода. Пријателите што јас се немам се уште скарано со никој во мојот живот и со најголемите душмани. Така да не би можел да зборам на тема. Немаш изгубен пријател, имаш изгубен пријател, ама тој стицано непријател или го игнорираш? Мислам да нема потреба да зборам за некој дека ми е непријател, бидејќи јас живеам со тоа дека се што си правиме сами на себе и времето си покажува. Многу фино дете. Кој си покажува кој на што е и точно си е секој каде што треба да биде. Добро. Ќе те прашам за неколку години. Колку години имаш сега? 31. Па добро, и не си така млад. Па и не сум. Чудно, добро. Зашто очекуваше да е млад, не знам. Добро. Си види. прашам затоа што овие одговори ми се Нека некако за сум нашминкани. 23-24 години, ама значи добро. Не, за Мац ти кажува. Мац има 24. Така, добро. Каква ви е вас многу ми е чувството за незгодно пријатели кои прашање, што сте ги искрено. изгубиле? Искрено можам и пример да го дадам, па дури и јавно. Ако ја гледа емисијата ќе се препознае. Така, не знам, така малце налагаше ситуацијата да веќе сите знаат нели дека сум верен и свадба ќе правам. Се деси ситуација до мене ме викне 17-18 години Добро. пријатели, другари цел живот, ме вика на како се вика, на крштевка. Добро. Како се? И сега ми вика, Како да се вика, бе, те планирам да дојдеш сам. И сега јас збунет, до душа, не Имам знаеше такво горе-долу како... прашањце да знаеш. И сега јас кажам, не сум више сам, имам више Девојка, така, или верени? идна сопруга што сум ја избрал, би требало да дојам со нејзе. Сега, он ми вика, не, сепак сакаме да дојдеш сам, што не знам зашто тоа проискочи искрено ден денеска. Помалце пиеш бе, Мац. И заради истото тоа јас му или као некој друг ден ќе запознаеме Нејзе. И сега јас пошто многу си ја почитувам Нејзе, идната сопруга, многу си ја почитувам и одлучив за жал да не отидам на таа крштевка, А уште сте во затоа што многу ја контакт со- почитувам. Не, тоа сакам да кажам, од тогаш кога престанавме, буквално затоа што после тоа имаше ситуација да јас клекнам, ја запросам, па и роден ден, за роден денот искрено и не ми ни значи да ми се јавиш, меѓутоа цел живот дури 17 години, а да не ми честиташ, не знам што е, дали е его, дали е гордост, дали е не знам што е, меѓутоа Или искрено љубомора? па нема зашто не би требало да е љубоморен, Па, си не е знам. татко, жена, 2 деца, нема зашто. Криво ми е зашто така заврши и Би му се смирил некогаш ако дојде да ти побара прочка? види, јас би му се смирил. Искрено поише ми е криво затоа што навратим во животот секогаш сум бил тој не само за него, за сите други што секогаш ја смирува топката. И сега еднаш кога се реков доста е, више јас не ја смирувам оваа топка. Слушај си Еднаш ја ка жената. барем нека се јави и нека каже, без разлика и дали ќе ме опцуе што се вика, нека ме искра, ќе прифатам. Меѓутоа, искрено малце цел живот да се знаете да не ти честита. Так, добро. Борко? Имаш пријател кој што си го изгубил и ти е крива? Па не, сега малце тема е филозофска, поише, ама у принцип, пак ги кажам, сакам да се водам по позитивна некоја мисла и кај мене тоа оди по природна селекција. Секој природно си доаѓа у животот мој и си оди, као што веројатно јас си одам од некој живот или доаѓам по природна селекција, така да веројатно низа работи кои што се случуваат, дали биле лоши или добри работи, одлучиле да јас и тој човек некој бидеме пријатели, не бидеме пријатели повеќе, така да не сакам да обрнувам преврно внимание. Имало и луѓе што си оделе, има луѓе што доаѓаат. Веројатно по истата филозофија, јас сум човек од дечи живот. Се брани, еве, голманот од него реагира. На секое мое прашање, со одбрана реагира. Со одбрана реагира. Најискрено пробам така да размислувам и се водам, затоа што на крај на денов животов ни е прекраток и ако стварно почнеме да размислуваме негативно, јас му кажав на него, он ми рече вака, ја му направив него, сега ја ќе му вратам. Знаеш, егото и комплексите ги оставиме на страна, никој не е совршен, далеку од тоа. Добро, ама не би го прифатил пак во твојот живот? И другата страна, зашо не? Види, ако не е некоја
кардинална грешка која што влијае на мене, на моето семејство и фамилија, зашто не мислам. Добро. Пак ќе кажем, животот е прекраток за да се занимаваме со ЕГ и со комплекси. Да, прашувам дали кумството е најголемата потврда за тоа дека некое пријателство е баш големо, или пак е најголемиот тест за тоа дали пријателството било вистинито. Ајде. Па, може да е старо кумство. За Да, ново е. кумство збора. За ново кумство збори. Ако е ново кумство, знаеш како у денешно време не се знае кој што кога може да направи каква глупост, така да мислам дека не е мерило за Повеќе е тест. повеќе е тест за тоа што на се што сме направиле како млади, да кажам, додека влеземе во брак, било едно, а кога ќе влезат луѓето во брак се менуваат. Вие жените се менувате, ние мажите се менуваме, нели Па доаѓаат. после вика жена ти што ќе ти овој пријател. Па да си ми жива и здрава, гледаш, како знаеш Ете, на што гледаш ли? алудирам, да. Да. Треба ли да се остави пријателот ако жена ти рече не ми се свиѓа? А, Или девојка ти? не би ми бил пријател и она не би ми била жена ако тој ми е стварно пријател и они заедно не кореспондираат. Затоа што Не си жена. Кажи му Борко, ако жена ти рече овој не ми се допаѓа? на Борка му верувам, нека збори на Кажи темата Борко, повеќе. ако жена ти рече не ми се допаѓа овој, што правиш? Не. Се наоѓаш до него тајно. Не се гледа со Иде на пиво другиот ден. Иде на пиво наредниот ден. Равенката е нерешлива. Како е нерешлива? Па нерешлива е. Што правиш во тие моменти? Па добра, и прво прашање малце. Не второво прво. Што е, ајде второ. Ништо, пробуваш да ја ситуацијава да ја разјасниш некако. Кого го убедуваш поише, жената или пријателот? Не, па види, на крај на денот секогаш си крив, така да жената колку и да обедуваш, па си крив. Така да пробуваш некако да најдеме некој баланс, тоа е тоа. Меѓутоа, Значи, ја не сум имал таква ситуација. Не излегувате заедно во Не друштво? знам, не сум имал таква ситуација. Хипотетички? Веројатно, па хипотетички, не знам. Ги седнувам двајцата на маса и ја решаваме работата, ако има некој проблем, и тоа е тоа. Добро. Не знам, предпоставувам, не знам. Мац веќе даде ситуација, ја одбрал супругата. Нашите, ќе си ги поздравам нашите кумови, ги знаеме сите, Добро. Димитар Атанасовски и Сара Мейс. Не ги тестирав, нели, за тоа колку би биле ние блиски и без тоа, нели, да кажа да за кумови, ние ќе си живеевме, пошто стварно сме премногу блиски, само кај мене беше желбата за кумови за помило да ми, не знам како да кажам, онака за поблизина да има поише од тоа што имало, онака само едноставно ти е мило да ти биде тој човек кум, затоа што премногу си живеете и се наоѓате во добро и лошо и си се разбирате, си Добро, помагате ама за се. веќе ми кажа нели за тестот дека ја одбираш нели пријателот кога не сакал да дојде твојата вереница, значи веќе си одбрал страната, така? Така. Така и секогаш така ќе биде. Ако се случи втор Да пат, знаеш дека си на средината. не знам. Да не те прашувам. саска, ама треба да се оправиш. Не знам, ајде повеќе. Само Борко да ми докаже, имате кумства меѓусебно во репрезентацијата? Се случува нешто такво? Јас не, Добро. сум кум на две места, тоа се едното е старо кумство, другото ми е со другарот од деца што сме. Мене ми е кум исто пријател кој што другар кој што 15 години А дружиме. тест ли е за пријателство кумството? Па не може да е тест, веројатно кумството следи после одредени години на другарување, за да го побарате некој за кум, не може да се дружите една година, две, ја сега ќе го побарам него за кум. Веројатно сте долги години по логика на нештата, треба да сте долги години, според моите размислувања, треба да сте долги години заедно, да делите нешто, да сте делеле нешто заедно, па да го побарате тој човек или тој другар за кум. Така да не може да е никако тест. Може да е тест единствено ако улета некој ново кумство кој што го познава човекот година, 2-3, па немате другари од детството, па сега ќе побараме некој кум нов. Добро, Бојана, ајде само... Ова е машко прашање за кумство. Јас не бирам кум. Добро, не ти Сопруга. другото прашање ќе го одговориш, Нема дали врска, има треба? и куми сега. Дали колку треба да свадби се свириме? скараат другарките Да, ако нема да кој. сопругот или на партнерот не му се допаѓа. Вика на пример лошо друштво ти е те тера да носиш мини Види, сукњи. да бидеме реални дека секогаш кога ќе влезете во брак, има влијание и од страната на жената и од страната на мажот. Сега и мажите си кажуваат мислења за твоето обкружување, можеби на почетокот најмногу, нели на почетокот на врската, и ние жените се мешаме за другарите на мажот, овој не е симпатичен, овој не е симпатичен. Реално не би требало така да биде и ама секогаш треба да има доза на 1% каде што треба да го земете во предвид и мислењето на вашиот партнер.
Затоа што можеби тој гледа нешто што вие реално не го гледате, нели? Ако е добронамерно. Се разбира да не е сега посесивност и не сакам да се дружи, да нема, некам таа другарка сега да го одзема вниманието или не знам овој другар да го вика стално за излегување да гледаат фудбал. Меѓутоа тој процент да не е повеќе од 1%. Да. 1 до 2% Ама мора да признаеш, Борко, еве во брак сме двајцата, нели, знаеме како изгледа таа брачна заедница, дека постои тоа, дека имам сега мешкање малце, Не знам зашто Мац го Лошо ти избегава. влијае на мене не ме тебе. спомнаш? Така, Ја не, немам ние жените официјално обично така свадба. викаме. Ама сега да Ако не јас се со своите правиме, 40 тоа го знаеме години, сите. Нели, ако ти рече жената лошо ти влијае другар ти, што ќе направиш? Па, сега, ако јас со своите 40 години и со моето животно искуство не сум стекнал доволно искуство да проценам кој е добар за мене, кој не е Ама добар. жена ти може гледа нешто ти што не гледаш. Па добро, жените секогаш гледаат нешто што мажите не гледаат, по Ние логика на нештата, ние така да... најчесто жените стално викаме немој да те користат. Да не те користат. Нели, тоа е моја Нели, метод. ние сме деца Стално ли одделени ти од ќе- градинка и сега немој да ти ги зимаат парите Ама оди- за ужинка што ти си у школа. Немој да плаќаш. Секогаш, Така, да. секогаш Немој да ќе го им видат плаќаш, ова да. влакно, ама бандерата Стално вари ти врт, не плаќаш. може да го види. Па нормално. Добро, сега во право се и мажите, во право сме некогаш и ние жените, нели? Почесто. Затоа треба, да, многу Ти ли мора почесто. стално да плаќаш? И со едина будала си Стварно, ти. зашто мора да плаќате да Ама плаќаш дека ти постои- стално? Па Еве на пример и влијание. сопругот мој Па е тоа по го логика прави. нештата сега, без да Ајде, преценам или да зошто? подценам некого. Значи, збориме, Добро. ако некој заработува помалку од тебе, валјда по логика нештата, јас сум така воспитуван, дека треба вие секогаш, не секогаш, во повеќето случаевите вие да ја платите сметката. Ама чекај сега, може би Не па затоа другиот... што другиот не може. Ама така размислуваат мажите, така не е, можеш не- снежа против ние све ова, си вие делиме. слушате. Истото го знам и јас Ние дома си го слушам. делиме. Тешка дебата станала. Па како не е тешка Не, не е дебата? тоа Па користење. по пола ќе си овакво, ќе си платите. Па може и човекот да се навреди да рече зашо Ама ме ти нас цело време да ми жените- плаќам Ама да ме затоа частиш? кажува не секогаш, Снежа, понекогаш не, но. ние жените сме така поинаку размислуваме. Ние си делиме се точно да биде Точно да си има чиста сметка, долга љубов. Е, Да, и со тие пари вместо да платиш ти у ресторан, ќе може да се купи некој фустан или нешто. Нормално. Или некоја завеса за дома, нешто. салон за убавина. Да се измисли некој Гледаш трошок колку кој што сме е практични. апсолутно непотребен. Е, па гледаш дека знаеш зошто е. Значи, Има понепотребни работи од дружба. леле. Салон за убавина, шминка, фризура, Па и таму, педикюр, таму, маникюр, чекај, чешки, много Ако боксер. се ожениш, Иване, видиш како е. Само Салонот за убавина се е појавуваат- како на психолог да идеш. Иде жената во салон за убавина, после се враќа посрекна, понасмеана, нема дома да Може ти... и да се управа. Па гледаш во право сум, И значи нема врска инвестирајте. што вчера си го купил фустанот, да кажеме. Ти пак не можеш да платиш затоа што ќе можеш друг фустан да купиш. Оти она нема што да облече. Добро. Ти снемува бензин во колата. Значи на кого ќе се јавиш, на пријателот или на пријателката? На На пријателот. пријателот? На машми. Двајца така или ми? Жената, жената, на жената. Најдобар. Па жена ми е шофер, Ти на затоа жената. не и се јавам. На Имаш жената. на жената. Ама за Па пријател, шофер ми е, сега имаме две коли, ја викнам не за нормално, зашто би викнам? пријателот или пријателката? Ќе ја викнеш ако ти Пријател, снема пријател. Пријателот. Добро. Си направил голема белја. Некој треба да те извади. Пријателот или пријателката? Зависи каква е белјата. Да, и тоа веќе појаснување. Пријателката зашо ќе ја викнеш? За други работи. Пријателката е за повика и Пријателката се бара за други пријатели. Повик на милионер што кога беше повика и пријател, ти е Тие се пријател. пријателите со бенефиции или? Токму така. Пријателката е за други работи. Ете уште една категорија на пријателство, добро? Се зависи каква е белјата, ако е некоја женска белја, пријателката нормално. Добро. А каква е машката белја, извини? И па се различни се. Добро, Машката каже, белја машка е- белја што би значело? Си се напил доволно да не можеш да станеш. Точно да И мора да дојдат некои момци да те кренат и да те однесат А женска до дома. белја е криеш печа спара нови штикли, разбираш, кај другарка. Женска е- Кај другарка Те ти. прашува мајка ти чиви се овие? Дури не помине на некое другарка. време, па едни по едни ги вадиш некој. Тоа е. Добро. Ајде, Мац. Зависност од ситуацијата. Па сега. Добро, да речеме дека е машка белјата. Може ли пријателка да помогне во машка белја? Мат жена му ги се јави. Па жена. Мат жена. Па ти- чај се на жена, ти Најво- што си да не ти се си лути ќе те мат жена. прашува, вака беше, така беше. Кажи си така. Ајде, ќе ја викнам жена. Кога више морам. Борко, Кога више морам. кого Не, ќе не, викнеш да те извади од ситуација? Пријател нормално. Пријателот? Добро. Ти кажуваа дека си добил отказ. На кого прво ќе му се јавиш? На пријателката или на пријател? Отказ,
За да се пожелам или за да фаќам врски за да не биде вака? Еве вака, значи имаш информација, ти даваме отказ. Кого прво ќе го побераш, да не е сопругот? Мене не ми текна за врски, тебе ти текна. На пријателката сигурно. На пријателката да и се пожалиш? Да. Да си Затоа што поплачеме. ние жените знаеме да си слушаме и да си кукаме. така. Затоа што ако се јавиш кај пријател нели маж, тој не те слуша. Он одма биде да решава проблемите, рече кого треба да тепа. Значи мажите немаат се стрпление да слушаат, да кукаш ти, па се оваа влегла, па тука излегла, па оваа шепнала, па тука Па не е така, значи не ти е доволно пријател, ако ти е доволно пријател ќе те Не, различно изслуша. размислувате вие Ете мажите. така, аман Снеже, фала ти повтор пат. Знам. Добро, Мац, значи не биди брз. Почекај малце. Остави го Борко нека каже. Почекај малце, стрпи се. Значи си добил отказ од групата. На кого прво ќе се јавиш? Јас сум невработен, како да добијам отказ? Не може. Осигурување не Ама твоето. на Божемски. Ама нели он е фронтмен, значи он Се ги дава пријатно. отказите, он не дава отказ. Си играме сега на Божемски. Да. Си добил отказ. Доби отказ се распаѓа групата и тоа е. Си фрм. Па да. Значи им се Не, јавиш. мислам, знаеш како, премногу сме ние другари уште од средно и цело време сме заедно, така да не ќе да добие некој отказ едино само ако не си отиде. Да речеме како претходниот гитарист што си отиде, сакаше да работи во странство и Добро. тоа така се случи, па најдовме нов. Фала Богу ми се нема нешто такво случајно, не дај Боже да ми се случи, ама мислам дека нормално дека пријател На пријател прво. би ми помогнал апсолутно. Добро. На кого ќе му сееш? На? Па, ако Дали го морам знаеме веќе сите на некој би останатиот севил на одговор? пријател, мада не би севил на никој, пошто човек што ќе добие отказ, односно човек што сака да работи, не се плаши отказ да му дадат. Знам дека одма ќе си најдам работа. Абе нема лом преча. Добро. Борко ти? Па не се ваме со работа што дават откази, ама Како? хипотетички, Хипотетички од клуб некој ти викаат нема више Борко да играш. На кого ќе му се јавиш? окей. Па на Ќе пријател. му се јават него, не се сигурен. Не, ќе му се јават. Не ми се јавуваат. Борко слушнавме не играш веќе. Да. Добро. Сте освоиле голем успех или нешто ептен што сте чекале, значи веќе се остварува. На кого прво ќе му се јавите? На пријателот или на пријателката? Ја не типичен одговор на мојата баба. Добро. Да, така да баба ми е фан многу години број еден, така да Бабо, станавме светски прваци и тоа сакам да го слушнам. Добро, Мац, ти? Па, веројатно обично така нешто кој се случи, телефонот и на сите со ред На сите почнува. поред. Да, јас на сите најблиски што ми се... На сите најблиски и одма после статусот, објавување да се Нема знае. проблема да со се статус. знае. Со И нема да статуса. треба да се Не јавиш, мислев кој пишува. најмногу ќе се израдува, еве Борко кажа дека баба му, па веројатно Добро, заради прва, тоа. Така, веројатно така. после сите Имате ли некој кого Јас најмногу? татко ми, апсолутно. Така, Кога се добро. работи за нешто што знам дека сум завршил како што треба работа. Јас пак ќе кажам сопругот, па мајка ми, па сестра ми, па Сите поред, пријателите после. Добро. Така Ќе одмориме малце, барам джингл и спремни сме да видам како изгледаат вашите пријатели на великденски јајца. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве сме спремни значи за играта. Треба да го нацртате вашиот најверен пријател на јајце, а после тоа ќе видиме кој е вистински пријател, односно колку е цврст вашиот пријател, па меѓусебно ќе пробаме да видиме. Мора да е најверен или може општо пријатели вака да цртам? А зошто не сакаш да го нацрташ Не, па најверниот? прашувам чисто. Најверниот. Во ред, во ред, Сакате во ред. ушиња или не сакате ушиња? Сакав мац да го нацртам за тоа. Добро. Еве можете да си земете по едно јајценце од тука, можеш да ја дадеш на Бојана, можеш Мац. Во ред, во ред. Сакате Ајде, јас да станам? можеш, немаш, така, еве Да ги. поделам на И гостите. фломастери. Фломастерчиња. Јас добив фломастери. Повелете, повелете. Добро. Повели, Не, по Марија. едно фломастерче, по еве по едно јајце. Едно Само- фломастерче? Не, по едно фломастер. Мац тебе ти со розево да црташ за Лилјакова се извинувам. Повели. Значи, вие почнете да цртате, де не го мисли толку, не мора да биде најубав. Значи, вака, ние во емисијата имаме и прашања од гледачи, ги поставуваат на темата пријателство, така да слушајте ме за да ми дадете одговор. Вака вика една Тина, откако си фатив дечко, другар ми престана да се дружи со мене. Дечко ми вика, значи бил заљубен во мене. А јас го убедувам дека не сака да ни смета кога сме заедно. Сега не знам што е вистината. Бојана, има вистина дека бил заљубен во неа, па откако си фатила дечко не сака да се дружи? Па може и тоа да има. Може, а? Да, Да се посомнева малце. може и тоа да има. Добро.
Ајде, Мат, слушај ме сега ти. Извини, не те слушнав. Сега да ме слушаш со друго прашање. Леле, мислам дека другарка ми нема да више да ми биде другарка после цртажов. Зашто? И јас во моментов исто го мислам. Ако твојот верен пријател, Мац, друг пријател, не ти дојде на свадба, а знаеш дека нема некоја посебна причина, што ќе си помислиш? Дека не ми е пријател. Добро, значи така да си помисли. Така. Гледачкава. Ајде сега, Борко, тебе. Другари сме од деца. На последните избори влезе во друга политичка партија и престана да ми зборува. А официјално не сме скарани. Го барав неколку пати, се она важи брат те барам и уште ме бара. Што да правам? Сменам партија. Прашува некој Дејан. Не знам. Дали вреди да се изгуби пријател заради политичка партија? Не, тоа е за мене најголема глупост. Значи, Македонија е толку мала држава, толку сме малку како народ за да се делиме без разлика кој од која политичка партија е. Некој си верува во една работа, некој верува во друга, тоа апсолутно ништо не значи според мене. Дали со некој ќе прекинеш пријателство или не? Ако можеме во ситуација без разлика кој Значи, е да помогнам, како да реагира стојам на... Дејан, како да реагира, да го бара пријателот да се смират или да го остави? Па не, јас знам конкретната ситуација, меѓутоа не знам, нека го бара, не јас знам нивото на пријателство, Ако не е тоа знам. Димитар? Добро, докај да се вратиме на јајцата, да видиме докаде сме. Јас сум готова. Готова си? Да. Ајде, име, стави ли име? И презиме треба? Да, стави. Име стави, добро, можеме да го видиме. Ајде, Бојана, која е другарката Значи, твоја? Јасмина, немој да ми се скраш. Ова е кој? Ова е другарка ми Јасмина, јас е. Што убава Она е поубава. Што убаво е? Ама толку јас со моите уметнички способности Ајде. на јајце. Добро. Мац, кој е твојот другар? Кога ни покажи? Не е баш ваков. Знам, не сте другар во многу. Не е баш ваков, ама ќе се Кое му поздравим и го името? напишав. Тој е Гоце, ќе си го Гоце? поздравам. Да, Добро. Гоце. Он ми е тука секогаш и нормално и се Брада ли слушаме има? се. Што му е тоа? Па да, брадичка е са Држи го јајцето, држи Јасмина да не падне. Пак сепак мислам дека ова ликовно би го судило за петка. Добро, окей. Борко, кој е твоето пријателче? Добро, ова е мојот пријател од детство, што сум му кум, Боби. Не знам баш да Убав цртам, Боби. ова е Мацо, на ниво на пето оделение. Цртеш, меѓутоа Добар е, на Боб. јајци и овие услови толку можеме така да. Добро, окей. Кој е ова? Кирил Кирча, брат, не ми се љути, повеќе си како карикатура. Еј, си личи на него. А, ти Личи. Нели? Да. Мац го знам. Само му фалат мускули, да си го поздравам, он ми е еден од поблиските пријатели, дури на многу луѓе кажуваме и дека сме роднини, зашто не прашуваат како може толку да не се поврзани фамилиите и така. Добро. Значи можеме сега да провериме кој е појак. Вие двајца, значи Гоце наспрема Боби. Чекај, Боби. да видам. Како се викаше пријателот? Боби. Гоце наспрема Боби и Јасмина наспроти Мацке, Кирил. лежи ли да 3-4, ајде да видам. А кој лежи прв? Кој лежи прв? Кој лежи Ајде, прв, Гоце или Боби? ајде. Гоце, Да лежи. видам кој е Јасмина. познат. Завршив со победа, брат. Кирил победи. Кој е? Ти си го јадеш, ајде. Добро. Ти си го. Ај се срти се. Чекај да видим. Значи таму Накварно, Гоце малце- го утепа. Малце накварно, ама. Лошо звучи. Нема врска, само вака може. Добро. Одлично ја имаме Јасмина, она победи. А не, она изгуби. Изгуби, Кирил е Од победник Кирил. во апсолутната категорија. Добро. Одлично, мислам дека имавме фантастични одговори и фантастична тема Така за е. дискусија, посебно затоа што е празнична, а пријателите велат дека некогаш се подобри и поблиски дури од роднините. Нели? Па Апсолутно. така некако делува. Добро. Остана некои прашања неодговорени, ама ќе ви ги дадам за домашно, да знаете. На мејл ќе ги одговориме. На крајот ќе ви се заблагодарам. Великден е исто ден кога се даваат подароци, ама во мојата емисија секогаш се даваат подароци. Така да веќе имате Pink Stuff за чистење, пошто кога ќе поминат великденските Ау, празници мора да стварно? се изчисти, значи ова е паста Се за чисти ова, чистење. буквално? Се чисти, да, и фарба од јајца чисти на раците, да знаеш тоа е проверено. И рамни површини, она рамна плоча за Да. ушпоред. Ќе провериш. Браво, бе, Имате Снежа. великденски Плотна, Бојана, подароци. плотна. Видете добро какви да е брои добро, великденски аман. подароци. Еве, повелете. Повели Иван, овие се за тебе. Благодарам. Чека, ова тука ќе го ставам за Кокошка чистење. шубава има. И кокошка, да.
Среќаш. Ќе се радуваат Овде и имаме скрек Гого. витамини и минерали од нашите драги пријатели Кенди. Кога нели ќе се препие, кога гласот ќе закрчи малце, со ова е дозволено да се пие, нели? Да. Бојана, за тебе имам Благодариме. уште еден подарок, ваучер од гинеколошка клиника Ферти. Имаш добро, 20% благодарам. попуст, да, и плюс имаш гратис ехо преглед и тоа ќе го добиеш. На крајот за единствената дама во студиово имаме специјален еден букет, Фируза букет. Букетот се јаде, можеш да го поделиш со сите нас овде. Да, да мисли да се јаде. Еве гледај, има крушка, има јаболка. Мачки се, место се секираш вете јајцето за Браво, Можеш ти да ја го Снежа. врачиш, Секако, за да не секако. станувам јас. Ете. Благодарам Иван, леле, преубаво. Многу оригинално. Ти реков за еден јак има. Може да се изеде. Ти реков? Така да Фируза Преубаво, букет, благодарам. можете да ги Не побарате мора и да на- чекаш, можеш да и почнеш на да јадеш. Инстаграм. Ама Дечки, луѓе на за крајот- мене. На крајот ќе ви се заблагодарам што бевте дел од ова издание, великденско издание. Се надевам дека на следната промоција ние главни ќе бидеме. Таму проблем, ќе ние ќе биде за бидеме брзо. главни на трибините. Така, Доволно е да понатаму бидеме главни- викнес. Поканати Главни сте ќе бидеме секогаш. на твоите забави и секако главни ќе бидеме на нова песна некоја која Точно ќе се разбира за скоро време. Да, Така е. и на промоција знам дека ќе не викнеш, тоа ми е јасно. Јас викам на промоции се. За разлика од Лично канам, немам пиар. Добро. Паметно, паметно. Ви благодарам уште еднаш. На крајот ќе си ги поздравам и Вега, кои што се грижат за мојата насмевка, може да се грижат и за вашата насмевка. Тука ни се и Hyper Lady, Hyper Men за намалено либидо кај мажи и жени. Значи се гледаме во следната епизода уште еднаш. Поминете си го убаво Великденот и уживајте и со пријателите и со роднините. Ве поздравувам. Не заборавајте да кликнете subscribe и не заборавајте да го кликнете звончето за секогаш кога имаме нова содржина да добиете известување.